Назад сме во студиото, нашиот гостин е Оливер Спасовски, министерот за внатрешни работи. Господине Спасовски, говоревме за бегството на Игор Спасов и за вашата реакција во која побаравте истрага од обвинителството и судот и лекарите да се види точно што се случи и како се случи тоа да избега Игор Спасов. Ова не е ваша прва реакција. Ја паметиме и лани вашата реакција кон Катица Јанева, специјалната јавна обвинителка, мислам дека беше тоа на новогодишниот брифинг со новинарите, кога се уште Катица Јанева беше мит во Македонија и никој не смееше ништо да каже лошо за неја. Вие тогаш првпат јавно ја критикувавте незината работа. Ако не се лажам, тоа беше поврзано или со Орце Камчев, или со Никола Груевски, не знам. Како да го предвидовте случајот рекет? Како денешна перспектива гледате на Катица Јанева и на целиот тој случај? Па видите, јас реагирав точно во јануари месец 2019. Та ви одговори да не се мешате во низ 2019 година. Јас тие работи што ги искажав и на брифингот, ги искажав на основа на моја перцепција и на одредени сознанија кои што ги имав. Знаете, многу е лесно во такви моменти да реагираат обвинителите или било кој друг судија и така натаму, дека секој треба да си ја гледа својата работа. Токму тоа јас го барам. Секој да си гледа својата работа. И укажувањата и во тоа време, дека не може, ке се стави во притвор, па ќе го пуштиме од Орце Камчев, ке биде дома, па ќе земеме некој друг, ќе го ставиме во притвор, па за неколку дена ќе оди дома и ќе се бараат други некакви изговори, така натаму и така натаму. Сето тоа е доволна индиција да нешто се посомневате дека се случува. Мислевте дека вака ќе заврши Катица Јанева, дека ќе дојде до тука, да биде обвинета за криминал? Јас не мислев дека ќе дојде до таа една позиција, заради тоа што сметав дека одговорноста која што ја добила од страна на државата како специјален јавен обвинител, вербата или очекувањата на граѓаните кои што се да се исполнат одредени цели стратешки, би рекол, за државата, дека никој одговорен човек не смее да си го дозволи или не може да си го дозволи тоа и да има луксус во однос на постапувањата или да прави такви пропусти во однос на постапувањата. Ова не говорам само за обвинителите. Ова говорам за сите кои што носат јавни функции. Дали се членови на влада, дали се директори, дали се представници на локална самоуправа, дали се тоа суди и така натаму. Секој од нас добива задача на најдобар можен начин да одговори на интересите на граѓаните. Овде станува ситуацијата подраматична заради тоа што се работи токму за институција која што требаше сериозно да се спротивстави против криминалот. И таа институција не дека не го исполни очекувањето. Тоа го направи многу добри работи кои што ги гледаме низ предметите кои што се водат. И на основа на тие истраги кои што ги направи обвинителите во специјално јавно обвинителство, има пресуди и ќе има пресуди. Никој не може да избегне таа одговорност. Меѓутоа, во една таква состојба, да се случи такво однесување на првиот човек на тоа специјално јавно обвинителство е недозволиво. Јас не очекував дека до толку ќе биде голема неодговорноста за да навистина се нанесе сериозен удар, штета на институцијата, на државата, па на крајот и на удар на граѓаните, заради тоа што ако граѓаните ви ја даваат довербата, самите рековте дека тогаш и Катица Јанева и обвинителството беа мит за кој што никој не сакаше да помисли нешто лошо, а не пак да каже или да констатира дека лошо. Дека ја брани мафијата или тогаш, нешто така, да. Апсолутно. Тогаш апсолутно е неразбирливо како тоа може да се случи на секого. И таквите состојби ги имаме и во јавното обвинителство, таквите состојби ги имаме и во судот и така натаму и така натаму. Затоа е потребен тој ветинг, проверка или како сакате наречете го, се со цел да еднаш чесните и одговорните луѓе ги победат арамиите. Тоа го кажувам јас често. Или ќе успееме битката да ја добиеме, а тоа мора да го добиеме, да ја добиеме таа битка сите заедно. Граѓаните, медиумите, институциите, секој еден одговорен човек да допринесе за таа битка и конечно да се решиме со од таквите луѓе кои што владее правото и имаме право кои што носат одлуки во името на граѓаните. Меѓутоа во секој случај во кој што немате вие транспарентност, има селективност, во кој што не се чувствува доверба во системот, тогаш каква е правната сигурност во државата? Каква ќе биде довербата
на граѓаните во институциите. Тоа е клучна работа која што секој од нас треба сега да има во предвид и секој од нас треба да се насочи токму кон тој елемент. Во овој случај рекет кога сме кај него мешани инволвирана и Фрсина Ремески, таа е висок партиски функционер на СДСМ, дали побаравте некаква политичка одговорност од неа, она кривично ќе одговара. Имаше други функционери високи кои беа и во приватни дружби на Боке 13. Некако премногу наивно се влезе во таа приказна. Како никој не насети дека таму нешто не е во ред со таа приказна? Многу е важно што ние имаме разрешница на случајот рекет, што се покренаа постапки за кое што ќе постои одговорност. И тоа е клучната разлика помеѓу оваа власт на Социјалдемократскиот сојуз и премиерот Зоран Заев и она што ни се случуваше во изминатите 12 години кога беше режимот на власт во Македонија. Тие се клучни работи. Знаете, ако беше во времето на Груевски, и тоа може да посведочи од многу луѓе, и рекет им зима, и ги уценува, и никој апсолутно не смееше да проговори. И тоа е добро сега и за државата, и за демократијата. Без разлика кој е вклучен, ние мораме случајот да го истераме до крај. И тоа беше една од заложбите на претставателот Зоран Заев. Впрочем, па и самиот претставател Заев го пријави тоа кај обвинителите. Така да, вие знаете дека јавно го соопшти ставот претставателот, дека и Фрсина Ремески, било кој друг да е вклучен во вакви незаконски активности, ќе биде суспендиран времено од позицијата кои што ги има во Социјалдемократскиот сојуз. Нормално, има презумпција на невиност, секој нека докажува за тоа што му се става како сомнение, дали е тоа така или не, и јас посакувам секој од нив да докаже дека е невин, дека нема учество и така натаму. Тоа е добро за сите нас, меѓутоа, ако се докаже спротивното, секој треба да носи одговорност. Тука е моментот во кој што ние ќе видиме дали државата е на вистински пат. Дали правната сигурност кај граѓаните е на едно сериозно ниво, ако видиме дека секој еден кој што сторил било какво кривично дело одговара за тоа. Велите дека во денешно време нема притисоци врз судството и обвинителството од извршната власт, нема јавувања по телефони? Па нема, тоа е очигледно дека никој од извршната власт не го прави тоа што го прави. Вам не ви се случило со партици, роднини, пријатели да побараат да се јавите за некој случај во суд да не интервенирате? Не, заради тоа што го знаат мојот став, јас мојот став го кажувам секаде јавно и во медиумите го кажувам тоа и на средби кога го имаме, кога имам било каде, дека ниту еден не сме да се дозволи да правиме интервенција за одредени постапки кои што се во судството, ако сакаме да имаме независно судство. Како од една страна ние ќе повикуваме судиите да носат одлуки врз основа на закон и истите луѓе да ги бараме дека треба да направат некој исчекор кој што можеби не е согласно закон. Така да, јас и извршната власт апсолутно не сме во функција да вршиме притисок на било кој судија. Меѓутоа, таму кај што се гледаат пропусти или кај што има сомнение дека можеби има пропусти, тоа треба да се испита генерално и да се докаже, да се покаже дали дури и во судските постапки се постапува на соодветен начин или има некакви други влијанија. Знаете, бизнис интересите во Македонија се многу интересна работа. Тие секогаш мислат дека па видете, бизнисот е бизнис и тој не треба да има политичка боја, тој треба да има само можност да напредува. Меѓутоа не може бизнисот со криминални активности да се заскрива заради близината со еден или со друг. Не може заради тоа што е богат човек треба да плати и секого може да го плати во државата и ништо да не одговара за постапки кои што ги направил, визави некој обичен граѓанин на државата кој што направил кривично дело и кој што така, да мора да ја носи и кој што мора да ја носи одговорност. За жал, знаете, се уште идеал е тоа кај нас да. Да, меѓутоа тоа е процес и тој процес мора да оди напред. Тој процес е неповратен, тој е трнат веќе да оди кон реформирање на тој систем и ќе видите дека тоа ќе се случи. Судството ги дава и првишните резултати во однос на тој процес. Меѓутоа се како процес не може да се случи од денеска за утре. Тој мора да трае. Вие ако имате систем кој што 12 години е тотално разорен. Тотално разорен во секој еден сегмент. За 3 години ништо не се промени, истите дека суди, истите обвинители. Вие очекувате, не, системот, судија не беше избран. Системот не се менува, да. Системот нема да се менува само
со промена на судиите. Ама тие се носителите менува, на системот. Туку генерално треба се менува во однос на однесувањето на судиите и од одговорноста на конкретни индивидуи во судството. И затоа велеше не е добро да се генерализира, не се сите судии лоши, ама тие што се лошите треба да ги видиме кои се. Така е. И затоа треба не се случи. Тоа треба се направи. Господин Спасовски, Макрон вчера ја подотвори вратата за Македонија дека може би напролет ќе добиеме сепак датум за почеток на преговорите. Вели ние да завршиме со нашата промена на методологијата, но очекуваме и реформи од двете земји, мислиш што се разбира на Македонија и на Албанија. Са ние сме во предизборија, што може да се направи во овие 6 месеци до пролет? Видете, ние мораме да продолжиме цврсто по тој реформски пат и сите оние процеси на реформирање кои што ни се започнати. Дали е тоа во правосудниот систем, дали е може со технички работи, дали е тоа во ќе може тоа да функционира? Дали е тоа во јавната администрација или било каде, ние мораме да продолжиме сериозно кон тие реформски процеси. И сето она што ни е зададено како задача би рекол, или што сме си задали ние самите како задача. Реформите, видите, не е заради претставот на Франција или ставот на Франција во однос на нашите евроинтеграции, или реформите дека треба да ги направиме заради тоа што сакаме да бидеме дел од Европската унија. Ние реформите мора да ги направиме заради самите нас, заради ова што го збориме со вас вечер. Јасно, но и заради се разбира дека и заради нашите Европската унија, да, и Европската унија, меѓутоа зошто е важно почетокот на преговорите да стартува со Македонија? Затоа што на тој начин ние ќе имаме една јасна представа, слика што е тоа што мораме да го правиме. Ние ќе имаме надзор сериозен од Европската унија за да ги тие европски пракси примениме во нашите институции. Тука е клучната работа. Така да ние од тој пат мораме да продолжиме и тоа да продолжиме цврсто напред. Знам дека нели разочарувањата се поголеми заради тоа што и очекувањата беа големи дека Македонија ќе го добие датумот за преговори. Вие гледате дека и претседателот Макрон кажа дека сите држави и земји членки на Европската унија ја поддржале Северна Македонија и во напредокот и во незините аспирации. Ние имаме само лидер на опозиција Мицкоски кој што вика јас се радувам што Макрон донел таква одлука. Се поправа ја после. Па видите, не знам јас како можете да демантирате изјава која што ја давате лично. Меѓутоа, рекол дека поради власта на Заев дека не може лидер на опозиција кој што сака или претендира да биде премиер на држава да излегува со ставови кои што се спротивни на националните интереси. И тоа е став кој што покажува дека апсолутно државотворниот капацитет изостанува. Нас ни треба единство во однос на спроведувањето на сите овие процеси. На лидерската средба се договори дека сите се за Европска унија. Видете, декларативноста е најголемиот проблем во Македонија. Ние не можеме да седиме на лидерска средба и да кажуваме дека да, ние сме сите за Европска унија. Прашањето е што ќе направиме сите заедно за да дојдеме до патот на Европската унија. Не може внатре на маса да кажувате да јас посакувам да видиме дел од Европската унија, а надвор да излегувате да кажувате колку сте вие голем патриот, националист и така натаму и така натаму, и на основа на тоа само заради некакви ситни политички поени да се спротивставувате на патот на Европската унија. Од овие закони реформски што ги бараше Европска унија, што ги очекуваше, остана законот за јавното обвинителство се уште недонесен. Скоро цела година преговарате со опозицијата, никако не можете се договорите. Малку е чудно тоа со оглед на тоа што, например, законите од безбедносната сфера, кои беа под ваша надлежност, мислам, новата на прислушувањето, на формирањето на новата УБК, многу брзо ги договорите. Па, видите, што е проблемот? Зошто не можете за законот за јавно јас однос на реформите што ги воде во Министерството за внатрешни работи, и тоа се први така темелни реформи кои што се во последните 28 години, сум горд на вистина што успеавме сите заедно. И парламентарното мнозинство, и опозицијата, и внатре професионалците во Министерството, да ги одбереме моделите и да направиме ефикасни реформи. И затоа и формирањето на ОТА значи сериозна реформа во систем на следење на комуникации, поголема контрола, да конечно тој систем на следење на комуникации не може да се злоупотребува, да имаме сериозен надзор од страна на парламентот, на граѓанскиот сектор. Еве сега формирањето и на Агенцијата за национална безбедност. Сето тоа е, ако имате цврсто решена политичка волја, да седнете, да разговарате и ако имате соговорник со кој можете тоа да го правите. Јас чувствувам дека во делот на Законот за јавно обвинителство владата нема соговорник, заради тоа што опозицијата не тргнува од еднакви предпоставки во однос на носењето на Закон за јавно обвинителство. Знаете, ние сакаме да направиме Закон за јавно обвинителство, кој што ќе значи функционално јавно обвинителство, што ќе гони криминал, кој што ќе води не селективна борба против криминалот и така натаму. Не, тие велат така, меѓутоа
предлозите кои што ги даваат во законскиот текст е како да се спасат, односно како сите овие предмети кои што се водат против видни членови на ВМРО, да помене поранешни функционери и така натаму, да може да ги стават на страна. Вилма да се тргне, да дое некој... Не, видите, персоналните решенија воопшто не се важни. Персоналните решенија, верувате дека не се важни. Тоа само тоа се сведа? Не е така. Значи, клучната работа во однос на Закон за јавното обвинителство не е само кој би бил јавниот обвинител, туку постапките како ќе се водат, што постапките, и кој ќе ги презеде јавното обвинителство, да, тоа завршена работа веќе. Ги презеде јавното обвинителство сега. Меѓутоа, носењето на новиот Закон за јавно обвинителство исто така предлозите кои што ги даде опозицијата се во таа линија, како и на кој начин ако можеме да успориме се или ако можеме тие постапки да ги ставиме ад акта. Е, тоа не може да се случи. Значи, за овој случај нема одговорност кај власта, само кај опозицијата за јавното обвинителство. Малко е чудно да бидат конструктивни за тие закони, а да не се за овој закон. Зошто не би биле за овој закон? Па видите, тие закони за следење на комуникациите и законот за Агенцијата за национална безбедност не ги тангира од кривично правен аспект. Со тие закони нема да одат во затвор Јан Кудовска и сите тие кои што се Мијалкови и така натаму. Меѓутоа, со закон за јавно обвинителство тие гледаат шанса како да стават крај на предметите во кои што тие се обвинети. И тука е клучната разлика. Вие не тргнувате од иста предпоставка или од исти очекување кога преговарате законските текстови. Господин Спасовски, една од реформите во МВР што ја најувате е ветингот. Тоа веќе го видовме со формирањето на Агенцијата за национална безбедност, но опозицијата тука забележуваше дека има пропусти во изборот на кадрите и дека не се баш најасни критериумите. Дали има гаранција дека во МВР процесот ќе помине фер и транспарентно и дека нема да има чистки и... Видете, значи, прво да расчистиме околу Агенцијата за национална безбедност. Целиот процес кој што се водеше од изборот на моделот, преку носењето, односно подготовка на законските текстови и на крајот усвојувањето на законите во собранието, е процес кој што беше многу транспарентен и инклузивен и во кој што учествува сите. Ама на крајот се повлече ВМР од комисијата. Дозволете да завршам поред заради јавност. Добро. Вие ги знаете работите нели како се одвивали, мислите дека сите граѓани во Македонија ги знаат. Да, следат граѓани. Знаат, така, меѓутоа е добро да ги кажеме, работите со ред во интерес на граѓаните. Во ред. Значи, кога ги донесуваме законските решенија и се формира комисијата за селекција, во неа учествува и позицијата и опозицијата. Парламентарно зборо. Значи, представник и од парламентарната позиција и од парламентарната опозиција. Јас не учествував во таа селекција заради тоа што сметав дека јас како министер не треба да бидам дел од процесот на селекција, туку тоа треба да го прават луѓе кои што работат на оваа проблематика, кои што се професионалци и новиот директор на Агенцијата за национална безбедност, како што беше предвидено со законот. На крајот, заврши селекцијата, записникот за завршена селекција е подпишан од сите членови, вклучително и на членот на ВМРО-ДПМНЕ. Да, значи, едно е во јавноста ние што судираме во гради на пресконференција заради тоа дека може би добиле некаков поем плюс, дека ние се повлекуваме. Да, се повлекува во моментот кога записникот беше завршен и беше подпишан. Мислите тоа поради политички причини, заради Па веројатно, заради тоа што сметале дека, веројатно сметале дека треба одредени луѓе да заштитат и да по секоја цена преминат во Агенцијата за национална безбедност, иако не ги исполнуваат критериумите. На крајот, кога се виде дека тоа не може да се направи, а записникот беше подпишан дека работата е завршена, тогаш јавно на пресконференција излегува дека ние се повлекуваме, меѓутоа тоа беше завршена работа. Во МВР ќе терате работата и без опозиција, пример, ние, ако го бойкотира тој процес? Ние, значи, во Министерството за внатрешни работи сметаме дека треба да се направи исто така процес на ветинг. Ова беше добра основа како подготовка, како пилот проект, ако сакате. И на основа на тоа се формираше работната група која што го изготви комплетниот, би рекол, распоред на настани кои што треба да не се случуваат во наредниот период во делот на ветинг процесот. Во моментот работната група продолжува со правната рамка, ќе дефинира правна рамка на основа на која што ќе се изврши да биде готово проверката. Тоа треба да биде некаде на почетокот на 2020 година. И на основа на тие законски регулативи да започне процесот на спроведувањето на ветинг.
Тоа значи дека тој процес повторно мора да биде транспарентен, мора да биде инклузивен. Најважна работа. Што ќе се проверува? Тоа значи дека секој еден, и ние понудивме дури парламентот да достави тројца представници повторно да бидат дел од таа група работна комисија која што ќе работи на ветингот. Прашањето е дали таа комисија би била во рамките на МВР или би била некоја надворешна комисија која што ќе се формира. За мене е прифатлива и едната и другата варијанта. Која ќе даде поголема кредибилност, таа да ја прифатиме, ќе се проверува имотната состојба, интегритетот на вработениот, неговото образование, напредувањето во служба. Тоа се столбовите по кои што ќе се движиме. Ќе им се даде шанса да се заминат доколку не сака да ја поминат проверката? Значи, ќе треба да се изготват јасни правила и на почетокот ќе треба веројатно секој од нив да подпише одредена изјава со која што ќе гарантира за тие податци кои што ќе ги даде и во тој период има можност и да замине ако не сака да остане во Министерството за внатрешни работи да се провери целиот тој процес. Меѓутоа секој еден кој што е внатре мора да ја помине таа проценка и тоа е најважно што тој процес мора да остане понатаму. Значи секое ново вработување што би било во Министерството за внатрешни работи, ќе мора повторно да помине низ таа комисија за селекција, односно проверка, од сите овие аспекти. За да не ни се случи, ние да завршиме процес на проверка во еден момент, да речеме, во 2020 година, понатаму да вработуваме нови луѓе за кои што би немале извршено процес на ветинг. Туку тоа да е во континуитет. Континуиран во континуитет процес. И на тој начин да се гарантира таа професионализација во Министерството, деполитизација и во обвинителството. Јас посакувам час поскоро да продолжи во судството и во обвинителството и во сите институции за спроведување на законот. Само на тој начин ќе ги правиме овие институции кредибилни. Господин Спасовски, една од главните функции на МВР е безбедноста, мирот и за граѓаните. Ветувавте вие малски полицаец, ништо не бидно таа работа. Зошто? Што се случи? Па не, имате погрешна констатација. Има малски полицајци, а не има малски, кај мене во малото. Има малски полицајци, и тоа не е само ветување. Тоа беше дел од програмата и партиска, и програмата на владата, и таа се реализира. Секаде во Македонија направивме безбедностни реони во кои што имаме малски полицајци. Проблемот за Скопје, аз го истакнувам неколку пати во емисии, беше недостатокот на полициски службеници. А тоа значи 36% имаше подполнетост 2015 година кога јас дојдов на чело на МВР, само 36% подполнетост со полициски службеници. Таа политика заготување и пак нема. Таа политика на ВМРО-ДПМН која што ја водеа во тој момент, а се однесуваше на купување на дипломи во трафика, може јас секој еден од нив да купи диплома и од утре дента да станува инспектор. Самиот факт што пред да дојдам во Министерството за внатрешни работи има вработено повеќе од 15 луѓе кои што се келнери и не знам некакви други профили на вработени, покажуваше дека системот континуирано и систематски е рушен. И вие знаете, ако немате полициски службеници, не може да се одржуваат тие. Па добро, и сега, ако вработите полицајца, ако земе диплома, предпоставам, нема, има право да бара да биде унапреден. После 5 години. Значи, сега сите полицајци случуваат договор, после 5 години, откако ќе започне да работи како полицаец, мора да работи 5 години полицаец, после 5 години немате обврска да му ја признаете дипломата, доколку има потреба и така натаму, меѓутоа за соодветни факултети, се знае, за безбедност, факултетот за одбрана и безбедност, правен факултет, економски, информатика за службите таму кај што треба и така натаму. Меѓутоа, претходно ги признава, односно може да донесат секакво уверение за диплома од било кој факултет и на основа на тоа да добиваат повисоки позиции. Дали сте вие задоволни од општото ниво на безбедност? Значи, за граѓаните многу мина се жалат. Се уште се убиваат станови многу, масовно. Са имаше последно за Карпош. Се крадат точаци. Сега се палат контейнери, еве, последно. А вие знаете, знаете период во кој што немало кражби, немало разбойништва, не се правеле кривични дела и така натаму. Не, веројатно секој ќе ги има. Дали имате вие печаток дека е доволно тоа што се прави? Не, во МВР нема впечатоци. Значи, впечатокот е една работа. Перцепцијата. Ма важно е да мислат луѓето дека се безбедни. Таа е најважна. Знаете како се работеше на перцепција? Кога дојдов ја 2015 за министер,
И кога издадов наредба, сите настани да се внесуваат во дневниот билтен, веднаш сугестијата беше, ве молам министер, не го правете ова. Зошто? Па одма во јавноста ќе излезе сите настани и ќе се креира мислење дека се случуваат многу, многу лоши работи. Добро, како правевте до сега? Правиме селекција. Ќе објавиме еден, ако се случиле три, ќе направиме. Јас не сакав, не само да се јас не сакав да ги лажеме граѓаните. Сакам и тогаш и сега, се она што ќе се случи, транспарентно, јавно да го кажеме на јавноста. Меѓутоа, тука постои една статистика, и таа статистика се бројките кои што значат, прво, откривање на кривичните дела, ефикасноста. И кој е процентот на откривање? Значи, имаме сериозни зголемувања на ефикасноста на кривичните дела, имаме намалување на криминалитетот генерално на територијата на цела држава. Јас подготвувам еден извештај кој што ќе го презентирам пред сите вас медиумите, тоа е идејата многу скоро, за да ги покажеме сите резултати кои што се направени сега со статистички податоци, со бројки. Што е тоа? И ќе видите дека ова 2019 година, овие 9 месеци во работењето на македонската полиција се најдобри во последните 10. Добро, ќе ги почекаме. При крај сме со мисијата, господин Спасовски. Еден од можеби најважните проекти во последниве недели е секако законот за казни во сообраќајот, не знам точно како му името, беше представено дека се намалуваат казните. Зошто се намалуваат во ситуација кога се уште имаме многу луѓе што гинат на патиштата? Годинава мислам дека поради тоа автобусот со дурмотурс дека имаме и најмногу загинати статистички во однос на последните неколку години. Зошто едноставно не се зголемат казните за тие дела, не да се намалуваат? Вака, значи, ние го доставивме до владата, владата го утврди предлог законот за измени и дополнение на закон за безбедност на сообраќајот на патиштата. Тоа го правиме од две причини. Прво, заради тоа што го согласуваме со законот за прекршоци кој што беше претходно донесен, и законот за безбедност на сообраќајот или сите закони во кои што се предвидуваат прекршоци мора да бидат усогласени со материјалниот закон, со закон за прекршоци. Тоа е една работа. Второ, вие знаете дека во планот за живот и во програмата на владата беше дека ќе ги намалиме казните и тоа го направиме. Мислев за фирмите, за УЈП, за казнување, не дека за сообраќајни прекршоци ќе ги намалувате. Не треба да слушате за да знаете што сме направиле. Добро. Во делот на Законот за безбедност на сообраќајот се намалени сите казни, освен казните кои што представуваат за прекршоци, кои што представуваат сериозна причина за сообраќајни несгоди. Најважните тие што се, а тоа е возење под дејство на алкохол, возење со прекумерна брзина и непочитувањето на првенство на премин. Тоа се прекршоци од кои што произлегуваат и најмногу сообраќајни несгоди. За нив останува исто. Тие казни се поголеми од најголемата казна која што е предвидена во Законот за прекршоци. И затоа рековме мора да направиме механизам во кој што другите казни ќе ги намалиме и ќе ги усогласиме со Законот за прекршоци. Меѓутоа за овие прекршоци кои што прават сериозен проблем во сообраќајот, ќе ги зголемиме казните, односно ќе бидат на исто ниво или може би малку пониски. Важно е преку казната да ја добиеме ефикасноста. Ние мораме да имаме состојба во која што оној кој што го казнувате ќе го смени своето поведение. Да, така да покрај случува, казната, не знам, се уште дивеат со коли, со мотори, покрај волетор. Казната треба да се преземат и некакви други мерки кои што ние ги преземаме сега со законот за со казните е најефикасно. Не. Кога ќе удрите човек по џеп, веројатно најмногу тоа боли. Па не знам дали е тоа така, има и други механизми кои што ние ги предвидуваме. На пример, предвидуваме дека ќе се одземе моторно возило доколку е нерегистрирано времено. Предвидуваме дека доколку вози возило личност која што нема водачка дозвола, исто така ќе се одземе времено. Дали точно дека ќе се предвидуваме дека возачките ако се повтори два пати овој ако се повтори два пати прекршокот во рок од 5 години ќе се одземе возачката дозвола. Ако тоа е веќе сериозна новина. Ако имаме возачи на моторцикли кои што произведуваат преголема бучава или се со поголема брзина на движење, тогаш се одзема моторот, се вештачи и за одреден временски период му се одзема моторното возило, односно мотоциклот, така натаму. Во законот исто така го регулираме користењето на тротинетите, електричните тротинети, да, кои што се користат и тие ги
регулираме на ниво на велосипеди, каде треба да се движат, која опрема треба да носат и така натаму и така натаму. Исто така разговаравме преку една иницијатива што ние достави издружението на пензионерите и преку партијата на пензионери и така натаму да се зголеми од 70 на 75 години староста да може да се продолжуваат возачките дозволи заради тоа што навистина се согледа дека тоа е сериозно можно и се тоа да представува како дополнителна можност за изрекување на построги санкции. Сите овие се санкции према несовесните возачи. Тоа нема да има бодови веќе. Имаше некои дилеми дали... Значи, во законот за прекршоци веќе се укинати тие запишувања на негативни поени. Таква можност нема. И тоа се покаже и во пракса дека немаме ефикасност во однос на запишувањето на поените. Знаете, имаше некои прекршоци сериозни за кои не можеше само да платите обавезно имаше, се имаше и па поени. Тоа ми е целта. Значи имаше прекршоци во кои што не може да платите само казна, мора да имаат и поени, ама имаше прекршоци во кои што не треба да има поени, а треба да има само казна или одземање на возачката дозвола и тука настануваат тие некакви селективности, нетранспарентности во подпишувањето на тие казни, затоа што наместо да се изрече построгата казна, ќе се запишат поени на тој начин практично тоа ја до избегнувањето на дали имате доволно сообраќајни полицајци? Сега деновиве актуелно е и со хаосот со паркирањето, кеот со веќе со години е паркинг. Ние имаме сега и улица Македонија видовме дека. Од први ноември во сектор за внатрешни работи Скопје започна со работа полицајците кои што ја завршија обуката практично оваа година, кои што положија заклетва, од 1 ноември се на терен, така да бројот го зголемуваме, таа подполнетост на полициските станици во Скопје ќе изнесува повеќе од 55% визави 36% колку што беа во 2015 година. Но се така да не достигаат очигледно. Не достигаат, меѓутоа сериозно ги јакнеме капацитетите и се почесто и повидлива ќе биде полицијата. Ние имаме сектори за внатрешни работи во кои што имаме добра подполнетост. Тие не се гледаат таму, на улиците? Не, се гледаат на улиците, меѓутоа не се во Скопје, тие се во Кичево, тие се во Куманово, тие се во Велес и така натаму и луѓето таму од тие градови ги гледаат. Така. И навистина и се чувствуваат придобивките од луѓето кои што се односно од полицајците кои што се наоѓаат на улиците. Што мислите за овој денеш Шилегов да се формира комунална полиција која би се грижела и за сообраќајот, и за паркирањето, и за целиот тој урбан хаос? Видете, ние разговараме со ЗЕЛС во однос на децентрализацијата. Формирањето на комунална полиција со дефинирање на надлежности кои што треба да ги имаат, за мене е прифатливо апсолутно дека тоа можеме да го направиме. Меѓутоа, не треба да ги формираме институциите само заради формирање. Туку треба да навистина имаат сериозна надлежност, да навистина бидат професионални во постапувањето и заедно да работиме. Се што е можно повеќе институции да бидат вклучени во справување со одредени состојби кои што ги имаме во државата, тоа ќе биде и ефикасноста поголема. Кога ќе почне да се казнува со камерите, тоа има тоа Smart City со години, но се уште не се користат ефективно во оваа насока за... Видете, прво треба да знаете и вие, македонската јавност, дека тие камери кои што тоа време се инсталирани, тоа не се камери, системи воопшто за казнување во сообраќајот. Такви најави имаше од МВР тогаш, ако не се лажам. Ако добро тоа имало такви најави, како што имало многу најави во минатото, дека се прават спектакуларни работи, меѓутоа на крајот излегува дека тоа воопшто не е така. Таму се потрошени многу финански средства. А зашто тоа служи практично, тој систем се? Само да се гледа кај има гужва? Само служи за видео надзор. И практично во тој период, пра некаде до 2017 година, тој систем бил користен исклучиво од управата за безбедност и контраразузнавање. Не од јавната безбедност. Ние понатам, после тоа создадовме правна рамка во која што сега системот е комплетно под контрола на јавната безбедност. Практично сега јавната безбедност го користи тој систем и од помош за сузбивањето на криминалитетот, откривачката дејност и така натаму. Сепак, тој систем треба се надогради. Мојата цел и заложба е да направиме сериозен систем кој што ќе вклучува и камери за сообраќајните прекршоци. На тој начин ќе го избегнеме човечкиот фактор, ќе избегнеме селективноста. Секој еден кој што ќе прави прекршок ќе знае дека мора да одговара за тој прекршок, односно да си ја плати соодветно казната, така да во тој правец веќе
Тоа функционира и во Бугарија, за Запад да не зборуваме веќе. Во тој правец одиме и за многу кратко време можеме да го воспоставиме. Предпоставувам ова ќе ви биде во новата програма. Па да, тоа е дел од програмите, доколку не го реализираме сега, ќе го реализираме во новата. Господин Спасовски, ви благодарам многу што бевте наш гости. Благодарам и на вас. Почитувани гледачи, тоа беше Оливер Спасовски во новото издание на Само интервју. Останете со Канал 5.